Почна изградбата на дел од фекалната канализација во новата населба Пролет во Делчево. Во моментов се работи на изградба на фекална канализација во должина од 300 метри со профил на цевки ФИ 200. Поради специфичната конфигурација на теренот, поставувањето на цевките се извршува со претходно изработени насипи и тампонирање. Од страна на општина Делчево се обезбедени цевки, цемент и арматура, а капаци за шахтите ќе бидат обезбедени по завршување на јавната набавка. Инаку, во новата населба има дел од инфраструктурата поставена за водовод и канализација. На него се надоврзуваат новите линии, а отпочната е и постапката за експропријација на делот од просторот на кој ќе биде изградена канализацијата. Градоначалникот Горан Трајковски, кој денеска направи увид во текот на работите, истакна дека приоритети за општината е решавање на инфраструктурните потреби во новата населба. Оваа населба е една од најатрактивните населби во општина Делчево, населба Пролет, и овозможиме основните елементарни услови за живот на жителите од оваа населба. Во понатаму, како локална самоуправа, на жителите од оваа населба, значи, ќе ја поставиме целата водоводна инсталација, канализаciона инсталација и електрична мрежа за улично осветлување. Приоритети за решавање остануваат инфраструктурните потреби на населбите Басарица и Звегорска река.